Стартуваме со наша тема почитување. Македонија, аспирациите и напорите за интегрирање во големото семејство на Словено Европска Унија. Една од најатрактивните теми за нас, делувајќи во контекст на исполнување на сите наложени и потребни услови. Како одговор на потребите произледени од интензивирањето на процесот за интеграција на Република Македонија во Европската Унија, како посебна стручна служба на владата на Република Македонија, во 2005 година е формиран и секретаријатот за европски прашања. На моје задоволство, одблиску имаме можност да се запознаеме со дејноста на секретаријатот. Насоките на работата и мисијата, но и за придобивките од проведувањето и користењето на одредени проекти и програми од Европската Унија. Денешен гостин почитувани во регионалната ОДВА телевизија и во емисијата «Наша тема» е државниот секретар во секретаријатот за европски прашања, госпоѓа Ана Блажевска. Добрини дојдовте во ОДВА телевизија. Благодарам за поканата. Имаме доста обширна тема, значи ќе поразговараме од самото формирање нели на секретаријатот во Република Македонија, од целиот оној пат кој што го поминуваме до ден денешен, од препораките кои што ги добиваме, од да не речам са сопките условно кажано кои што досега ни засмета и се уште не сме земја членка на Европската Унија, значи целиот тој пат најдобро ќе ни го разложите токму во овие минути. Верувам дека оваа тема ќе биде интересна за нашите гледачи, за да ги слушнат деталите од прва рака што би се рекло. Значи веќе кажавме дека кандидатскиот статус Република Македонија го доби во 2004 година и сето тоа возможи веќе следната година во 2005 година да се формира и секретаријатот за европски прашања. Може ли отприлика за она што го работите во моментот, за тимот со кој што работите и каде е во моментот Република Македонија? Секретаријатот за европски прашања всушност се формира како резултат на тоа што добивме кандидатски статус и како резултат на самата потреба да се интензивира диалогот со Европската Унија. Предходно постоеше во форма на сектор со помал број на вработени и се надеваме дека доколку отвориме приставни преговори наскоро, нашиот број на вработени, кој што во моментов изнесува околу 100-110, ќе се зголеми дополнително. Меѓутоа, во секој случај, во моментов, како стручна служба на владата, работиме на севкупна координација на процесите поврзани со зачленување на Република Македонија во ЕУ. Што подразбира тоа? Тоа подразбира од една страна координација на сите министерства, агенции во нивните напори да го усогласат нашето законодавство со правото на Европската Унија. Меѓутоа, освен тоа, имаме координација, координативна улога на сите европски фондови што ги добива Република Македонија, како и на целата билатерална помош, без разлика дали таа доаѓа од земји членки на Европската Унија или пак од земји што се многу подалечни, како Кина, Јапонија, Сингапур и така натаму. И освен тоа имаме служба која што работи на подготовка на националната верзија на европското право. Тоа подразбира превод, јазична и стручна ревизија на сите прописи што ги објавува Европската Унија и кои што за нас во моментот кога ќе станеме земја членка ќе станат обврзувачки. Значи тоа се некаде во моментов околу 180.000 страници кои што ние треба да ги подготвиме и да им ги ставиме на располагање на нашите граѓани за тие да бидат информирани за сите права и обврски кои што ќе станат наши права и обврски во моментот кога Република Македонија ќе стане земја членка. Така, откако го добивме тој статус на земја кандидат за членство во Европска Унија, секоја година излегуваат нели извештаи во која што се рангира до кој ниво е Република Македонија стигната. Генерално се сите добри извештаи или пак условени нели. Таков беше барем последниот кој што го добивме на крајот од минатата година. Зошто условени? Што овој пат засмета или што не исполнавме? Извештаите всушност представуваат детален скен на состојбите во Република Македонија во рече се сите области. Поделени се на различни критериуми, се оценуваат политичките критериуми, односно политичката подготвеност за членство, економските критериуми и усогласеноста со различни стандарди, различни прописи во специфични области, како што се, например, транспорт, животна средина, земјоделство, безбедност на храната и така натаму. До сега сите извештаи го нотирале напредокот во текот на период од една година. За прв пат последниве две години Европската комисија воведе систем на оценка
на вкупното ниво на подготвеност. Значи, не оценуваат само за последнава година, туку не оценуваат за последнава година, меѓутоа даваат и оценка на вкупниот степен на подготвеност на државата да отпочне преговори и понатаму да стане земја членка. Затоа имаме различни оценки во различни области. Некаде сме поподготвени, некаде ни треба уште напор. И тоа главно зависи од самиот период, односно од самата фаза во пристапувањето. Со оглед на тоа дека ние се уште не сме отпочнале преговори, во многу од тие технички области ние сме далеку понапред од она што би требало да бидеме за оваа фаза, значи за земја која што се уште нема пристапни преговори. Додека пак во некои области, нели каде што имаме поголеми економски интереси или каде што треба подолг период на прилагодување, усогласувањето ќе дојде во некоја подоцнена фаза, односно откако ќе ги отпочнеме преговорите. Што се однесува до условот, оваа година Европската комисија, имајќи ја предвид актуелната политичка ситуација во текот на последниве 2 години, некаде 2,5 години, постави услов дека Република Македонија, за да ја осигура препораката што ни ја дава комисијата, мора да спроведе фер, кредибилни, демократски избори кои што ќе бидат признаени од сите чинители и од меѓународната заедница, односно од сите релевантни меѓународни организации, пред се тука се ОПСЕ и ОДИХР. Во однос на тој дел од условот ние постапивме, значи изборите кои што се одржаа во декември беа оценети од сите на вистина солидно ниво. А вториот дел од условот е исполнувањето на така наречените итни реформски приоритети, што всушност представуваат низа цели и таргети кои што треба да ги реализираме во области како на пример судство, реформа на јавна администрација, медиуми, реформа на безбедносниот систем, односно следењето на комуникациите, борба против корупција и така натаму. Ова се прашања за кои што е потребен политички мандат, политичка влада со широка поддршка меѓу граѓаните, затоа што се прашања кои што се од интерес буквално за сите граѓани на Република Македонија и потребно е да се постигне некој вид на консензус. Откако ги добивме итните реформски приоритети, ние сме си завршиле работата некаде до половина, затоа што она што преостанува во моментов, како што е ситуацијата, нели, со техничка влада, едноставно немаме услови да го завршиме. Мислите ли ова политичка криза која што имаме во моментов може да ни е усложни работата или она што досега, она напредок кој што сме го имале досега, дека може да ни уназади? Апсолутно, од 2014 година, не само последниве неколку месеци по изборите, ние се наоѓаме во ситуација кога навистина е тешко да се мобилизира таков обштествен консензус за најчувствителните прашања. И тоа директно се гледа, се одразува во извештаите во 2014, 15 и 16 година. Значи, сето она што се случува на политичката сцена, директно се одразува врз нашата перспектива за членство во Европската Унија. И токму во тој контекст потребно е да се поработи на политичката зрелост, на постигнувањето на таков консензус за прашање од национален државен интерес, како што е членството во ЕУ, за да можеме да продолжиме понатаму со реформската агенда. Така. Еве само некои датуми јас ке ги нафарвам, значи целосните дипломатски односи помеѓу Македонија и Европска Унија се воспоставени во 95-та година, кога е отворена емисијата на Република Македонија во Европска Унија. Во февруари па 96-та е на амбасадорско ниво, нели се искаче оваа мисија, поради овие односи, значи кои што ги воспоставија Македонија со Европската Унија. Македонија токму поради тоа од 96-та година е корисник на програмата нели ФАРЕ, така, програмата на Европска Унија за помош на реформите за земјите од Централна и Источна Европа. Мислам дека значена година 97-ма за Македонија, кога се отвори канцеларијата во Република Македонија, значи ова само како датуми, како години кои што се значени за нашата земја. Во 2000-та година канцеларијата е на ниво на делегација на Европската комисија, а веќе во 2001-ва година Македонија е прва земја од Западен Балкан која што потпиша спогодба за асоцијација и стабилизација. За жал и покрај тоа што бевме прва земја, многу други земји пред нас веќе влегува во Европската Унија. Ние се уште го чекаме тој датум, нели, за преговори. Е, сега во одсуство на преговорите,
значи во отсутство чекајќи го датумот додека стигне за преговори, што се прави или што правиме ние како земја за приближување кон Европската унија? Додека сме во чекалната, така да се изразам, нас како основа за диалог со Европската унија ни служи токму договор за стабилизација и асоциација кој што го споменавте. Врз основа на тој договор ние имаме непречен годишен циклус на состаноци за различни области на техничко ниво. Тоа е така наречениот циклус на состаноци за стабилизација и асоциација и оваа година го почнуваме 13-тиот таков циклус, значи сме навистина ветерани во однос на сите земји од регионот, кои што во меѓувреме подпиша исто така сите договори за стабилизација и асоциација, последни беа Босна и Косово, што значи дека тој диалог во ниеден момент не престанува. Дури и да немаме извештај за напредок, како што ќе биде 2017 година, Европската комисија врз основа на тие технички состаноци и врз основа на постојана размена на материјали, затоа што едно од нашите обврски е да известуваме Европската комисија за се што се случува, за донесени нови закони, подзаконски акти, тие постојано не следат и постојано евалуираат во која област, до каде и каков напредок сме постигнале. Всушност, дури и во отсутство на преговори, едноставно е невозможно да се занемари тој однос, партнерски однос, кој што ние го градиме и мораме да го градиме со Европската Унија, затоа што сме дел од тоа европско семејство во секоја смисла, без разлика дали се работи за историска, географска, се покажува нели неизбежно да се работуваме и од аспект на мигрантската криза, затоа што сме дел од таа европска рута, односно рута што води кон западноевропските земји. Значи, од кој аспект и да разгледуваме, и ние и сме потребни на Европа, и Европа, односно Европската Унија, ни е потребна нам. Така. И сега имаме нели критериуми кои што се познати како Копенхагенски, така, поради градот Копенхаген, каде што се нели донесени. Според овие критериуми, нели имаме политички, економски и административни. Во кој дел најдобро се сногеме и колку одиме напред во останатите, значи дали ги исполнуваме, колку ги исполнуваме? Копенхагенските критериуми ги исполнуваме за тоа што кога не би ги исполнувале, не би имале ни препорака за членство последователно 8 години. Е сега, во кој степен ги исполнуваме и во кој степен е потребно да ги исполниме за да станеме земја членка, тоа веројатно зависи и се менува со текот на годините. Затоа што политичките критериуми, кои што порано се сметаа дека се нели на некој начин веќе исполнети максимално, со членството на Романија и Бугарија стануваат поголем проблем за самата Европска Унија. Или поинаку кажано, откако Романија и Бугарија влегоа, Европската Унија свати дека треба всушност да посвети поголемо внимание на тие политички критериуми, кои што една земја многу лесно може во еден момент да покаже дека ги исполнува, меѓутоа за многу краток период може да всушност да биде направено некое назадување. Заради тоа политичките критериуми веројатно се најтешките критериуми каде што треба да се уште да поработиме и токму заради тоа ние ги добивме и тие итни реформски приоритети. Тоа се главно областите од поглавјата 23-24, судство, човекови права, внатрешни работи и така натаму. И според новиот принцип на преговарање, принципот кој што го имаат во моментов Србија и Црна Гора, и кој што предходно го помина и Хрватска, овие политички критериуми, односно овие поглавја, се отвараат кога се отвараат преговорите и не се затвораат се до последниот момент кога се затвораат преговорите. Значи, сите други критериуми, исполнување на тие технички стандарди, економските критериуми, се важни, одземаат време, потребно да се вложи напор, меѓутоа се на некој начин релативно полесни да се обезбеди одржливост и да се покажат трајни резултати, за разлика од политичките критериуми кои што се некако со поголема тежина во однос на другите. А каде Македонија ги гледа своите бенефиции доколку стане земја членка на Европска Унија? И тука морам да прашам дали има и негативни страни доколку сме земја членка? Па веројатно како и за се останато имаме и позитивни страни и придобивки и негативни страни. За релативно мала земја од само 2 милиони жители,
секогаш е подобро да се биде на масата кога се преговари, кога се донесуваат одлуки, затоа што самата поврзаност и блискост со Европската унија, самиот факт дека Европската унија за нас е најзначаен трговски партнер, прави ние да мораме да соработуваме и да мораме да ги прифаќаме одлуките што се носат на европско ниво во известна мера. Затоа е подобро ние и да учествуваме всушност во донесувањето на тие одлуки, а не само да бидеме соочени со одлуки во кои што воопшто не сме придонели, односно не сме го кажале нашиот став. Ако гледаме од таа гледна точка, можеме тука да споменеме некои политики, како што се, например, надворешната трговија, монетарната политика или еврото, што ќе треба да го прифатиме, станување дел од таа Шенген зона. Во сите тие области Европската унија има единствена надлежност, односно земите членки веќе ги делегирале своите надлежности на ниво на Европската унија. Значи, ќе мораме и ние, ако станеме земја членка, да ги прифатиме сите тие одлуки, се разбира, ќе учествуваме на некој начин во нивното донесување, меѓутоа ќе мораме да ги понатаму да ги прифатиме. Од друга гледна точка, Европската унија има придобивки со нашето членство, затоа што колку и да сме мала земја, сепак географски ние сме во Европа, суверена земја сме, значи не можат туку така сите одлуки да ни ги наметнат. И тоа се покажа во мигрантската криза, каде што Европската унија во голема мера зависеше од тоа дали ние добре ќе обезбедиме границата или нема да ја обезбедиме границата и ќе продолжат мигрантите да влегуваат од Турција преку Грција, низ Македонија и натаму да стигаат до западноевропските земји. Значи, во секој случај се работи за еден многу сложен заемен однос во кој што и двете страни имаат работи да добијат и двете страни имаат што да, нели, да некако да загубат или да одстапат кон другата страна. Така. Е сега Македонија како со овој статус, нели, кој што го има, добиваме, имаме можност да користиме предпристапни фондови, значи во моментов ги користиме тие предпристапни фондови. Што во моментов користиме и дали искористуваме во целост, затоа што информациите, нели, во одреден сектор говорат дека и не се користат во целост оние средства кои што ни се ставени на располагање. Да, вие направивте добра хронологија на помошта која што сме ја добивале од Европската унија, уште пред да добиеме кандидатски статус. Со текот на годините таа се зголемува и понатаму би се зголемувала додека да станеме земја членка, кога би имале некаде 5 до 6 пати повеќе средства во моментов. И сега колку изнесуваат тие средства во моментов? Во моментов ја користиме ИПА програмата, односно тоа е инструмент за предпристапна помош. И бидејќи планирањето на сумите во Европската унија оди на период од 7 години, ние за 7 годишен период имаме меѓу 600 и 650 60 милиони евра. Значи за периодот 2007-2013 имавме 614, а за периодот 2014-2020 664 милиони евра. Точно е дека не ги искористуваме 100% овие средства. Меѓутоа, речи си да нема земја која што ги искористува 100%, затоа што самиот начин на управување со овие средства е доста сложен, доста комплициран. Има многу фази на проверки, каде што треба да се увери Европската унија дека, нели, финансискиот менеджмент е беспрекорен, да се елиминираат било какви сомневања или можности да има било каква неправилност. И токму сите тие процедури прават процесот на користење да биде сложен, бавен и да подразбира постојано учење. Значи, ако ние сме искористиле од ИПА 1 70% до сега, ќе видиме во ИПА 2, се надеваме дека тој процент ќе биде повисок. Значи, во секој случај можеме да бидеме задоволни со она што се реализира, меѓутоа имаме простори за подобрување. Така, а што е со ИПАРТ, нали? Тоа е веќе средства кои што може да се користат во земјоделството. Дали е точно дека овие средства најмалку се искористени и зошто? Точно е, ако ги гледаме процентите во различните компоненти во ИПА 1, значи тука имаме компонента за институционално јакнење, имаме компонента за транспорт и животна средина, за социјални политики, односно човечки развој, образование и така натаму,
прекогранична соработка и ИПАРТ, односно програмата за земјоделство и рурален развој. И всушност токму ИПАРТ е оној процент што го расипува просекот на другите компоненти. Е сега зошто е тоа така? За разлика од другите компоненти, каде што средствата се даваат на институција или на општина или на граѓанска организација, значи на некој корисник со поголем капацитет, со повеќе луѓе, во ИПАРТ програмата средствата најчесто се даваат на индивидуални земјоделци или на некои помали земјоделски кооперативи, задруги, мали центри за преработка на земјоделски производи, кои што не го имаат од почеток, нели спорувам за 2007 година, не го имаат тој капацитет што го има една институција од типот на некое министерство. Освен тоа, самите правила во 2007 година, кога ги добивме, затоа што 2007 до 2009-10 година, ние работевме на акредитација и на подготовка на системот, самите правила како да не им беа добро објаснети на корисниците. И во тој момент имаше многу земјоделци, да се изразиме ви како целна група, кои што добија средства, добија проекти, меѓутоа, после тоа беа детектирани низа неправилности кои што навреме не им беа воочени. Токму поради тоа интересот за ИПАРТ во определен период навистина спласна и рече си да немаше заинтересирани корисници кои што аплицираа со проекти на повиците кои што ги распишуваше ИПАРТ агенцијата. Затоа требаше да вложиме дополнителен напор како институција или секретаријатот, Министерството за земјоделство, за повторно некако да ја вратиме таа доверба на граѓаните, односно преце на земјоделците во ИПАРТ програмата и за повторно да аплицираат. И мислам дека навистина има резултати. Токму последниот повик од ИПАРТ 1 програмата беше првиот повик всушност во кој што повторно имаше поголема побарувачка за средства отколку понуда. Така. А што е со стратегијата за нова Европа 2020 или нова Европа 2020? Нели тука најмногу акцент се става на младите, на иновациите, но и на социјалата? Тоа е всушност една стратегија која што си ја дизајнира Европската унија за неа. Меѓутоа земјите од Западен Балкан се мобилизираа и си дизајнираа своја стратегија, стратегија за Југоисточна Европа 2020, која што во голема мера ги копира целите од стратегијата Европа 2020, меѓутоа имајќи го предвид нели економскиот развој, економската тежина на овие земји, целите се поинаку дефинирани и се малку помалку амбициозни во споредба со целите на стратегијата за земите членки на Европската унија. И всушност главниот фокус, токму како што кажавте, се иновациите, како преку иновации, преку потекнување на поврзување на регионот, ние да обезбедиме побрз економски и социјален развој во различни аспекти. Тука, например, еве, како дел од активностите што се планираат во рамките на оваа стратегија што се реализираат, ако на европско ниво роамингот, односно она што граѓаните го плаќаат кога зборуваат од мобилен телефон во странство, се укинува, и со нашата стратегија за Југоисточна Европа 2020 се планира да се направи истото тоа, меѓутоа со различни рокови, со некоја поинаква динамика отколку во Европа. Значи, овој ни е некој паралелен начин ние да ги следиме истите процеси што се случуваат во земите членки на Европската унија, дури иако во моментот формално ниедно од овие 6 земји не е земја членка и веројатно во догледна иднина никоја од нив нема да стане земја членка. Така, со пари од Европска унија во моментов голем број на инфраструктурни проекти се градат во државава. Треба ли да продолжиме во оваа насока? Доволно ли ги искористуваме и што треба да направиме за да искористиме уште повеќе средства кога веќе ни се на располагање, зошто да се враќаат назад? Апсолутно. Таа компонента уште во ИПА 1 за регионален развој, односно за транспорт и животна средина, за големи проекти во овие две области, е една од најдобро искористените компоненти во однос на нели процентот на искористеност. Меѓутоа, и многу проекти кои што се реализираат во рамките на оваа компонента се видливи и им се апсолутно необходни на граѓаните. Тоа се автопатската делница Демиркапија-Смоквица,
понатаму рехабилитација на железничката пруга, понатаму железничките станици во должината на коридорот 10, Миладиновци-Велес автопатот, се се тоа средства на Европската Унија со национално кофинансирање или со некој друг извор на финансирање, кои што се користат за изградба на транспортна инфраструктура. Не се само овие средства, имаме дополнително средства во рамките на регионалните фондови и ова агенда за поврзување што е нели во последно време многу актуелна по берлинскиот процес. И всушност ние, мислам дека ги користиме во многу голема мера сите фондови што имаат за цел реализација на инфраструктурни проекти. Меѓутоа, морам да споменам тука дека во Европската Унија постои на некој начин и обид да се воспостави рамнотежа. Значи, не само да се вложува во инфраструктура, во она што е конкретно видливо, туку да се вложува исто така многу во меки мерки, така наречени меки мерки, како што се либерализација на различни пазари, пазарот на железници и така натаму, или пак усогласување со различни прописи од европското законодавство, така што иако ги користиме максимално средствата за инфраструктура, мораме на некој начин да ги комбинираме таквите проекти со проектите за реализација на вакви меки мерки, кои што се многу помалку видливи за граѓаните, меѓутоа се сепак барање кое што и предуслов кое што Европската комисија ни го наметнува. Така, нели дел од тие критериумите беше од голем дел од надлежностите кои што до себе на централно ниво, нели се спроведува и на локално ниво, ете и даноците се една од тие нели мерки. И сега, колку општините се заинтересирани, колку користат од овие средства на Европската Унија, дали кои од општините може би најдобро се снаоѓа во искористување на овие средства? Општините се навистина заинтересирани и секогаш ми се чини од искуство од нашата работа, желни и расположени да соработуваат со нас, желни и расположени да спроведуваат нови проекти. Има повеќе општини, не би сакала да ги именувам една по една, кои што си навистина имаат многу солидно портфолио на реализирани европски проекти, без разлика дали се тоа во програмите за прекогранична соработка, значи со земји, со партнери, општини или граѓански организации од земјите од регионот, или пак се работи за некоја од така наречените програми на Унија, каде што општините аплицираат за различни тематски приоритети заедно со партнери од Европската Унија. Во секој случај, во текот на изминативе години, добар дел од општините изградиле солиден капацитет за да можат да подготват и квалитетно да спроведат европски проект. Правевме неодамна едно истражување и меѓу другото имаше и анкета до сите општини со цел да се утврди кои им се нивните приоритети, кои се нивните потреби понатаму во однос на користењето на европски фондови. И јас бев навистина импресионирана од бројката дека 78 општини од 80 имаат аплицирано, добиено и спроведувано европски проекти. Значи, апсолутно не е нешто што им е непознато на општините. Има работи што би можеле да се подобрат, има како да им помогнеме ние да ги зајакнат, нели како централна институција да ги зајакнат своите капацитети. Меѓутоа, во секоја смисла, мислам дека општините можат добар дел од нив да видат навистина добар пример за тоа како треба да се работи, да се спроведуваат проектите. Не можемо да не прешам дали колку влијае спорот со Грција за Македонија да се продолжува овој кандидатски статус и да добие датум за преговори. Всушност, според кој што го има наметнато Грција, е и основната причина зошто ние сме се уште во чекалната после 12-13 години кандидатски статус. Се покажува дека со Грција можеме да соработуваме на сите други нивоа, во сите други области, дури имаме и прекогранична соработка во рамките на која што или зборувавме за општините и граѓански организации, универзитети можат да спроведуваат различни проекти. Меѓутоа, што се однесува до на највисоко политичко ниво, таму каде што треба да се даде зелено светло за ние да можеме да отпочнеме преговори, тој момент некако, тој политички момент и диалог се чини дека изостанува и колку и да сме ние подготвени, колку и да работиме напорно, сепак тоа е она што ни е главна пречка во моментов за да отпочнеме преговори. Дури ако не е навистина јасно зошто во овој момент
Грција не ни дозволува да отпочнеме преговори. Значи, не зборуваме за да станеме земја членка. Дури да отпочнеме преговори, за да можеме да добиеме нели некоја позитивна динамика во реформскиот процес, дури тоа Грција не ни го дозволува. А само за илустрација, кога би почнале преговори, од моментот на почнување преговори до моментот на станување земја членка, Грција има уште точно 135 пати или состаноци на Советот на кој што може да стави вето. Затоа, навистина е парадоксално зошто токму во оваа толку рана фаза во самиот пристапен процес ние не можеме поради Грција да продолжиме понатаму. Нешто што е во моментов многу значено и експонирано и медиумски, тоа е дека Велика Британија нели гласаше за излез од Европската Унија. Некако, како истото да го најавуваат и други големи земји. Во Франција е многу актуелно, Словенија споменува, значи, дали ова треба да не заплаши зошто толку моќни, да речам, земји се повлекуваат од Европската Унија? Како тоа на нас треба да се рефлектира и дали воопшто треба да не заплашува или треба да се продолжиме по патот кој што го одиме? Сите овие геополитички случувања имаат, се разбира, влијание врз нас. Може би не толку од аспект да не заплашуваат, меѓутоа влијаат врз кредибилитетот на Европската Унија и врз тоа како нашите граѓани понатаму ја доживуваат Европската Унија, колку поддршка даваат за наше членство во ЕУ. Ако процентот на граѓани кои што безусловно поддржуваат Македонија да стане земја членка на ЕУ пред неколку години, беше 90%, сега тој број веќе 70%, значи е во опаѓање. Се разбира дека се прашуваме, ако е толку добро, идеално во Европската Унија, зошто Велика Британија или Франција би сакале, би размислувале воопшто да излезат. Меѓутоа, мислам дека тие се во некоја поинаква позиција за разлика од Република Македонија. Знаеме дека Балканот, историски регион кој што не е познат по својата стабилност, а ЕУ, од друга страна, е пред се направена како од некој вид мировен проект по Втората светска војна. Така што членството во ЕУ, несомнено за целиот регион и за Македонија, како дел од регионот, ќе значи би некоја поголема стабилност и поголема соработка помеѓу земјите. Меѓутоа и од економска гледна точка се разбира дека ние со нашата економија и со нашиот бруто домашен производ, колку и да имаме економски раст, не можеме во овој момент да се мериме со земји како што се Велика Британија или Франција, а самиот внатрешен пазар, односно самиот единствен пазар на Европската Унија, со тие 500 милиони потрошувачи или жители, се разбира од големо значење понатаму и за развој на економијата. Така што во овој момент Европската Унија се уште останува стратешка цел за нас и нешто што е многу привлечно од аспект на помала земја која што сака да стане дел од европското семејство, но во секој случај остануваме постојано будни да ги следиме сите случувања што се случуваат, нели, без разлика дали се работи за Велика Британија и нивниот процес на излегување или за расположението на други земји членки. Така, нели, по Брекзитот, мислам дека Грција и како Грекзит најава ќе го правите, ако грешам. Да, еве, па Грција е нешто што е спротивно на Велика Британија, дури и ако имаше толку големи притисоци да излезе од еврозоната, што би било некада, може би не исто со излегување од Европската Унија, меѓутоа сепак некој начин, на некој начин оддалечување од Европската Унија и нели самото јадро на политиките на Европската Унија. Грција под никаков услов и по која и да е скапа цена која што ја плаќа во моментов, не сакаше да ја напушти еврозоната. Затоа мислам дека треба да правиме разлика меѓу самите земји, самата специфика на земјите, на регионот во кој што се наоѓаат и она што можат да го перцепираат како придобивка од членството во Европската Унија. Вие и во текот на емисијава добро ги образложивте сите и позитивни и негативни страни кои што Македонија би ги имала доколку стане полнотарна членка на Европската Унија. Во секој случај, оние позитивните се многу појаки, така да продолжуваме нели по патот кој што го одиме и да се надеваме дека ќе го добиеме конечно тој датум за преговори. Секако.
Ви благодарам на вистина што гостувавте во регионалната О2 телевизија. Многу драга гостинка ми бивте денеска. Објаснавме многу повеќе детали за она што Македонија го работи во моментов за добивање на датум за преговори за членство во Европската унија. На вистина ви благодарам што се одзвавте на поканата и што гостувавте денеска во регионалната О2 телевизија. Благодарам и вас. Почитувани, мој денешен гостин беше Ана Блажевска, државниот секретар во Секретаријатот за европски прашања. Зборувавме за статусот на Македонија и за она што во моментов, уште еднаш ќе кажам, го правиме за да добиеме датум за преговори за членство во Европската унија. И благодарам на вистина што не следевте. Се надевам дека ви бевме интересни и овој пат. Имајте пријатно попладне со програмата на регионалната ОВ телевизија.